Учениците од Основното музичко училиште „Ристо Јурков“ изминатиот викенд учествуваа на меѓународни натпревари во Ниш и Софија, од каде се вратија со освоени високи награди. Ученикот Никола Илиев од трето одделение се натпреваруваше на натпревар во Ниш, од каде се врати со освоено прво место. Јас се викам Никола Илиев, учам во музичкото училиште „Ристо Јурков“, а трето одделение. Јас свирам на клавир. Јас ги отворив песните, етида, Бах, варијации и двете теми Пајдушко. Јас освоив второ место. Учениците Тамара Охомуш и Иван Милосов од натпреварот кој се одржа во Софија во силна конкуренција, успеа да освојат високи награди, прво и трето место во класата на професорката по виолина Драгана Трифуновиќ. Јас се викам Тамара Охомуш, бев на меѓународниот натпревар во Ниш по виолина, свирам на виолина и таму го освоив третото место. Конкуренцијата беше доста висока, имам одено на овој натпревар повеќе години и имам освоено награди. Јас се викам Иван Милосов, бев на натпревар во Ниш и освоив прво место. Беше силна конкуренцијата и успеав да го освојам првото место. Јас ги свирав композициите „Боре на Борјанке“, прва и 10-та варијација, „Да бој Паганини“ и концерто на 5. Марија Лазарова, професор по клавир во Основното музичко училиште „Ристо Јурков“, презадоволна од постигнатите успеси на учениците, изјави. Поминаа уште два успешни натпревари во кои зедоа учество ученици од нашето училиште, Основното музичко училиште „Ристо Јурков“ од Кочани. Првиот натпревар по пијано беше во саботата во Софија, во Националната музичка академија „Панчо Владигеров“, на кој што учество зеде ученикот Никола Илиев од трето одделение во класа професор Марија Лазарова, освои втора награда. Ова е негов прв натпревар, соло натпревар, се надеваме дека ќе продолжиме и понатаму и дека, нели, наградите и резултатите ќе си дојдат сами по себе. За разлика од Никола, учениците Тамара Охомуш и Иван Милосов зедоа учество на натпреварот во Ниш, значи натпревар за гудачи, на кој се претставија со своите инструменти, со своите виолини, работат под менторство на наставник Драгана Трифуновиќ. Значи, ова не е нивни прв натпревар, меѓутоа резултатите си кажуваат своето. Се надевам дека пред нас претстојат уште многу натпревари, како државни, така и меѓународни. Ќе земеме повторно поголемо учество и се надевам се гледаме повторно за да ги промовираме следните наши резултати. И за наредниот период се најавува учество на меѓународни и државни натпревари, од каде учениците од Основното музичко училиште се очекува да постигнат одлични резултати како и досега, а успехот секако се должи на напорната работа на учениците со професорите вработени во ова училиште.